Стабилна состојбата во Општата болница Гевгелија со вирусот ковид-19. Намален е бројот на хоспитализирани лица, но и на лицата кои се на дневна терапија, вели директорот на Општа болница Гевгелија Митко Крџев. Моментално во Гевгелија има 119 активни случаи. Во Општа болница Гевгелија состојбата со ковид пандемијата е стабилна. Во ковид модуларната болница претходната недела се регистрира редуциран прилив на нови пациенти. Како консеквенца на тоа се следи и намален број на хоспитализирани пациенти и пациенти на дневна терапија. Моменталната состојба во ковид болницата е четири пациенти на болнички третман, од кои три на кислородна поддршка, а еден е со потешка клиничка слика. Додека на дневна терапија имаме повторно четири пациенти, што значи дека се со полесна клиничка слика. Инаку, во Струмица моментално има активни 161 случаи на ковид-19, во Радовиш 65 активни случаи, во Валандово 57, Богданци 31 и Дојран најмалку само пет активни случаи. Бројот на активни случаи на ковид-19 пак во Северна Македонија според најновите информации од Министерството за здравство изнесува 8037. Од Министерството за здравство апелираат граѓаните да се вакцинираат, бидејќи само така ќе дојдеме до колективен имунитет и ќе спречиме ширење на мутации на вирусот.